Добро вечер на сите. Денес ми е големо задоволство да можам оваа награда да ја доделам од моиве раце. Тоа во оваа категорија е најуспешен женски национален тим за 2023 година е ракометен сениорски национален тим. Добро вечер на сите. Голема благодарност за оваа награда. Се надевам дека ова ќе биде мотив плюс за нас да продолжиме да ве радуваме сите вас. Огромна благодарност до Ракометната федерација и најголема благодарност и најголема заслуга за девојките кои дефинитивно покажа желба и карактер за националниот дрес. Ви благодарам. И поклон не само кон добитниците на наградите, туку и на сите оние кои што беа номинирани во своите категории. Сите тие заедно со нивното активно дејствување во рамките на своите клубови, во рамките на националните федерации, во рамките на нивните матични меѓународни институции, дадоа огромен придонес за подигнување на нивото на спортот, а со самото тоа и за издигнување и афирмација на нашата држава. А најуспешен машки национален тим за 2023 година е одбојкарски сениорски тим. Почитувани присутни, да ви се заблагодарам во името на целата репрезентација. Најпрво да ви се извинам што не сме во точниот број поради клубски обврски во странство. Не беа сите од нас во можност да бидат присутни. Да се заблагодарам на целата македонска јавност и посебно на Агенцијата за млади и спорт, која го оствари нашиот сон кој го сонуваме. Мери Акиевска, спортистка за 2023 година за бодибилдинг. Пред се, добра вечер на сите. Чест и задоволство ми е што вечерва сум повторно дел од овој прекрасен настан. Пред се сакам да се заблагодарам до Агенцијата за млади и спорт, бидејќи целосната поддршка ми е од нивна страна за било кој мој настан на големата сцена, светско, европско и следните тие големи такмичења. Исто така голем поздрав и благодарност до директорот на Агенцијата за млади и спорт, Наумче Мојсовски, бидејќи ниту едно такмичење не го остави така лично на мене, туку ми беше целосна поддршка. Ова признание и оваа титула можам да кажам дека не е лично само моја, туку исто така ја споделувам со мојот матичен клуб Фитнес центар Магнус. Голема благодарност до нив. Исто така е заслужна и мојата мајка, бидејќи без неа ова не би можело да постои. Ви благодарам уште еднаш на сите. Честитки за Мери Акиевска, втор пат во 3 години е прогласена. Спортист за 2023 година е Бобан Илиевски. Кикбокс. Добро вечер на сите присутни. Нема да должам многу. Сакам да кажам дека повеќе од 10 години ми требаше да станам светски првак. Ветувам и верувам дека во иднина ќе ја претставувам Македонија и македонскиот кикбокс на најголемите светски кикбокс организации. Ви благодарам. Бобан Илиевски.